Општина Пехчево котира на високо место на туристичката мапа за привлекување на гости, не само од земјава, туку и од странство. Општината троши европски пари за инвестиции, а повратно со доброто менаџирање прераснува во вистински туристички центар на Крајниот исток. Општината го промовираше проектот за изградба на инфоцентар за туристичка логистика во рамки на проектот Платформа за фестивалски туризам, добиен со проектите за меѓугранична соработка со општина Брезница од соседна Бугарија. Соработката на општината и донесе 330.000 евра за туристички проекти. Почнуваме, значи, со имплементацијата на проектот. Тоа, овие двата проекта се, едниот е инфраструктурен и после добивање на изведувач, веднаш после тоа почнуваме со изградба на инфоцентарот и сите други пропратни работи. Општината последниве години направи многу на ова поле. Го електрифицираше локалитетот Равна река. На четири плацеви ќе никнат хотели, еден веќе е продаден. И штипјани заинтересирани за плац на ова место. Таму продаваме парцели кои што се интересни и за самите граѓани на општината, меѓутоа доста има, еве, и конкретно од Штип има доста купено, имаат купено плацови и пошироко од Македонија, а секако имаме четири локации за хотел, кои што се баш во склоп на тоа да го развиваме туризмот, од кои едната веќе е продадена, а имаме на повидок и наредна. Општина Пехчево изминатиот период изгради пристапна патека до локалитетот Света Петка, изгради адреналинска патека, паркот Езерце, не го запоставува ниту ловниот туризам. По откажувањето на словенците, концесионери на две ловишта, ќе бара нов кој ќе стопанисува со нив и ќе го развива овој вид на туризам.